Вечерва овде на платото пред Универзитетот на Југоисточна Европа го представуваме нашиот проект Граѓански објектив, Објективи Ќутетар. Проект кој го поддржува National Endowment for Democracy. Овој проект е посветен на охрабрување на граѓанските новинарки и новинари да снимаат, да наблюдуваат, да објавуваат стории, прилози кои се однесуваат на сите видови кршење на човековите права и слободи, особено оние кои се во изборен контекст, бидејќи нели живееме во изборни и предизборни времиња. Граѓанските новинарки и новинари досега во нашиот проект донесоа десетици и десетици прилози за најразличен вид кршење на човековите права во изборен контекст, мојди тој пошироко во контекст на демократијата, слободата, пристапот до правдата и низа други проблеми со кои се соочуваат. Во времиња и денови, кога десетици илјади луѓе демонстрира и бара слобода, правда, еднаквост, почитување на човековите права и слободи, официјалните, традиционалните, националните медиуми беа слепи, глуви и неми. Тие не видоа дека имаше десетици илјади луѓе кои секојдневно бараа правда. Без оглед на временските прилики, без оглед на заканите, притисоците, полициската бруталност. Тие беа на улиците на Скопје и не само на Скопје, туку во над 20 градови во земјата. Граѓанските новинарки и новинари се оние кои го пробија тешкиот медиумски мрак и објавија информации за тоа што се случува. Што се случува во секојдневието, што се случува на улиците, што се случува во животите на луѓето. Тие му соопштија и на македонскиот граѓанин или граѓанка, и на светската јавност, што и како се одвива животот во Република Македонија. Предлагам да ги видиме неколкуте прилози кои ги одбравме за вечерва овде. Тие се и наградени прилози, сите што имаат телефон, можат да бидат граѓански новинарки и новинари и да ги испратат своите прилози во Цивил. Повеќе за тоа на нашата веб страница civil.org.mk. Ви благодарам и да ги проследиме прилозите. И ако дојде до туркање, не ги мавете на повозот. Обични луѓе се и жени. Искршивте нос за овие 2-3 дена. Пасно и поколека. Ска сакаш да ќе школуваш? Мамо, чевли немаме да одиме на школ. Е, како ќе одам, вика ја? Бос, ба, викам, оди бос. Мори, вика, како ладно ми е, како да одам бос.